Доживотна казна затвор за Денис Асанов или Касапот од Штип за убиството на неговата соседка, 79-годишната Борјанка Николова. Според утврденото, тој со умисла и го одзел животот, откако претходно ја лишил од слобода и го сокрил телото во дворот на својата куќа. Случајот бил пријавен во полиција пет дена по исчезнувањето на Николова, на 24 октомври 2025 година, кога нејзината сестра алармирала дека нема никаква трага од неа. По добиената судска наредба, полицијата го пронашла телото закопано во дворот на Асанов. Обдуксискиот наод покажал тешки повреди кај жртвата. Со тврд предмет и задал неколку удари во пределот на градниот кош, од кои удари дошло до сериско скршување на осум ребра, кое предизвикало нарушување на виталната функција на белите дробови, односно дишењето, од што со остар предмет, нож, ја пресекол главата и нозете, од кои повреди настапила смрт кај оштетената. Во текот на судскиот процес, обвинетиот даваше противречни изјави. Во еден наврат тврдеше дека не знае каде се наоѓа жената, обвинувајќи ја дека му одзела пари и сама го напуштила домот. Подоцна изнесе поинаква верзија, според која бил нападнат од две лица, врзани со покриена глава, па наводно немал сознанија за тоа што се случувало понатаму. Сепак, судот врз основа на сведочењата, вештачењата и материјалните докази оцени дека вината е неспорна и е изречена строгата казна. За Сител, Трајан Ристовски.